Инаку ова е у близина на владата, видеото е од колегите од Слободен печат. Две и пол, три години, значи, управниот одбор на комунална хигиена, управниот одбор не го одобрува планот за набавка на нови машини, камиони на комунална хигиена. Наша екипа влезе таму за да ја следиме седницата на управниот одбор, затоа што е јавна. Да видиме зашто они не гласаат носење на, односно не го изгласуваат планот за јавни набавки на комунална хигиена, за да се купат нови камиони, нови машини, да се вработат луѓе. Која е причината? И наместо да го тераат они седницата на управниот одбор, они се расправа со новинарката наша. Они си направија кампања. Данела ги имаше снимена како идат и организирано истураат ѓубре. Со камиончиња истураат ѓубре, на пример, она кај Македонска куќа. Значи, они не се нормални, зашто што нив гомилањето ѓубре по улициве, нив им е кампања. Као што им беше кампања, на пример, у Струмица, дека водата не е за пиење, па судот пресуди дека лажеле, водата била за пиење. Како што им беше кампања дека имало птичи грип у Зоолошка градина. Па се покажа после со лабораториски извештаи дека немало птичи грип и ги утепаа таму фазани, патки, шатки, не знам, пауни. Па тие се мрднати луѓе се овие. Они 3-4 месеца блокираа цел град со автобуси. За на крај да не изгласаат одлука за набавка на нови автобуси. Праја протест у комунална хигиена, одеа само трета смена. И правиме муабет како треба да ги критикувам, тоа нормални луѓе се? Ја загадија река на Крива река. Не бил крив тој Тозо, што ја загадил Крива река, него кој бил крив? Роле. Така, сама од себе. Нема ништо страшно. 18 пати зголемено олово и девет пати цијанид. Со кравите у Крива Паланка што прават? И се прават мрднати, не бе, нема такво нешто. А има решение од АХВ, треба да се соберат кравите, од 23-та е решението. Зашо кампања тераат они? Ни не правиме муабет за нормални луѓе кои што водат витешка битка у политика. Да. Ние правиме муабет за луѓе кои што они се спремни човек да утепаат за да дојдат на власт.